гледавме другачие и се осеќавме другачие. Но сепак не дозволивме да бидеме поразени, да бидеме победени. Гледавме напред, размислувавме позитивно, за да излеземе што побрзо од оваа несреќа. Со оглед на се што не снајде, не е чудо што веќе во сезоната 1963-64 година испаднавме од првата лига. Фудбалскиот клуб Партизан покрени иницијатива Вардар да се врати во Прволигашкото друштво, а Фудбалскиот сојуз на Југославија и дефинитивно одлучи да така и биде. Вардар така, како 15-ти член, остана во најелитното надпреварување. Нашиот клуб ја оправда таа доверба на најдобар можен начин со резултатите. Во два наврата се приближи на успехот од 1961 година. Прво во 1965, а потоа и две години подосна го заслуживме полуфиналето во купот на маршалот Тито. Ги победуваше на тој пат и Сарајево, Радничкиот Ниш, ОФК Београд, Црвена Звезда. Беше тоа време кога од клупата командуваше легендарниот Хуго Рушевјанин. А потоа по него и незаборавниот Часлав Божиновски. Беше тоа време во која беше јасно истакната желбата Вардар да постане стабилен прволигаш со решени трајни извори на финансирање. Тоа што су све млади, мислим, неафермисани играчи. Муто е био омладински репрезентативец, добро, млад е био каде он дошо, али био као, а иначе Врба, друголигаш, мислим да е био у тоа време. Са тоа игра у Звезда Рухајдо Кула, Раци е дошо, Богданович, Плачков и доста млади играча дошло из Македонија. Хуго Рушевјанин не био било кој тренер, него е он направио своју екипу и увек тражио боље играче да би направио боља екипу. Што значи да е тренер зависи од играча многу. И да е тренер Хуго Рушевјанин со својим именом и реномеом успео да то одради на неки начин. Хуго е био еден озбилен човек, прави директор. Какав треба да изгледа отприлике директор? У то време битисао е на нашим просторима еден изваредан стручњак, кога сам ја поштовал поред Милјана као свог отца, тој е био Хуго Рушевјанин, био е директор Вардара и он ме познао да одем у Вардар. Па Милан Живадиновиќ, јас посебно не можам да го избришам од сеќавањето, бидејќи тој е врзан со првиот директен телевизиски пренос на телевизија Скопје, Вардар Црвена Звезда 2:0, и голови постигна Живадиновиќ и тоа на својот поранешен клуб. Добар фудбалер беше Билиник на скопската публика. И сечен се акција, било е то негде око 20 и неког минута. Ковачевски е пробио или Соколовиќ, пробили по десној страни. Мене е био специјалитет да дајам голове и главу. Поред ударача кој е био јако прецизан и доста јак, јас сам упаду негде са ивица 16 метара, а то ми е била највеќа специјалност да упаду. Главом заву... Ги сакаше тогаш Вардар полуфиналињата. Му одеја од нозе. Така во 1968 година стигна и до полуфиналето на Средноевропскиот куп. Овој пласман го оствари преку италијанскиот Кагљари, предводен од прочениот Джиджи Рива, кој неколку месеци подоста на Италија ја донесе титулата државен првак. Иако ги добивме италијанците два пати со по 1:0, не можеше да се стигне до финалето, бидејќи во полуфиналниот двомеч, како подобар тим се покажа Спартак од Трнава. Дао сам, мислим, у Скопје или таму, да, овде у Скопје сам дао, а таму Велковски е дао. Била е добра утакмица, ми смо на еден начин био Кагљари фаворит. Мето Спасовски е одличен играч, една од легендите на Вардар. Познање фудбалско боли од Джајич, ама Мето имал игра на еден према еден.
да ликвидира играч, да влезе внатре, внатре во 16, да изврши вишок на играч, да даде гол. Он бил стрелец на Вардар. По мене Мето Спасовски може би е најголемата легенда на Вардар. Затоа што јас сум меродавен, не сум толку меродавен, затоа што е сигурно дека има и генерација, една, две генерации пред Мето Спасовски шуирали, кои не можам да кажам какви фудбалери, затоа што не сум ни ги гледал, но со Мето Спасовски значи, сум почнал и мислам дека една од најголемите легенди ја би го озвел и Мето Спасовски. Играч кој нема мана. Значи Мето комотно може година во ова време да игра седека во секој светски тим. Мето е еден феноменален играч. Джајич би се неќе наљутити ако кажем да е далеко био бољи играч од Джајича. Зашто? Зато одма да ќе дати одговор што у односу на Джајича Мето Спасовски се враќао и у 16 да помогне одбрани, да узме лопту, да изаѓе со лоптом ван овај наше половине и да да гол. Волео сам фудбал и играо сам га од срце. Шта е било, ја не знам. Али играо сам и хтео да дам све што могу. Тоа е било моје. На управата на Вардар и беше доста од тоа испаѓање од елитата. Мораше да се превземе нешто конкретно. Конечно, иако имаше договор со Партизан, шеф на стручниот штаб стана повторно Кирил Симоновски, кој преку Осијек го врати клубот таму каде што и припаѓа. Мислам дека Вардар беше тим на инспирација, даде и на едно сепак потешки услови за екзистирање отколку што ги имаја некои други југословенски клубови. Јас знам дека ние секогаш сме се бореле со Беспарица. Набргу, челниците на клубот сфатија дека не се може против судбината. Што и да направеа, Вардар некако секогаш го наоѓаше патот до втората лига. Многумина и денес го паметат над преварот против директниот конкурент за обстанок во лигата, Радничкиот Ниш. Три минути пред крајот, центра халфот Јастре Јаневски промаши празен гол. Повторно ги спакувавме куферите и се преселивме спрат подолу. Потешко да играш во втора лига, него во прва. Во прва лига си господин. Во втора лига имаш доста нечесни игри, грубост има и затоа прва лига е благоден да играте. Прва лига имаше поголем респект, немаше такво притисок, дури агресивни утакмици, некој кај што ќе играш на страна. Прва лига беше, сварно, имаше фудбалски суди големи, од Гуголович, Чанак, Голуович, имаше Максимович од Ниш, овој Рауш од Варажден, Хрцка. Вардар стигна до полуфиналето на купот на Маршало Тито во 1974 година. Но Сплитски Хајдук беше во тој момент непроводна пречка за нашиот тим. Следната година Вардар сепак го заслужи пехарот. Иако во друго надпреварување и во режија на друга генерација на фудбалери. Тогаш, по 26 години, младинците на Вардар покажаа дека големата четворка не им може ништо и дека се тие најдобрата екипа во Југославија. Како ретко кој клуб во Југославија, Вардар водеше грижа за образованието на своите играчи. И затоа во Вардар имаат играни и професори, и лекари, и адвокати, и луѓе од различни професии, кои биле успешни и во своите професии, а и како играчи. Имаме завршено над 20 доктори на наука. Тоа е еден посебен феномен, посебен момент во историјата, затоа што тоа беа луѓе си роба си знам, ќе патуваме со спавача кола, ќе ќе земат посебно купе, ќе се затворат таму и научат да се подготвува за испит. Соедно не и беше главната преокупација кога сега за Бале да отвори кафана да биде кенера по плане тренер. Едноставно тие својата живота екзистенција не ја гледа во футболот, ја гледа својата живота екзистенција во нешто друго, а тоа е да се оформат како граѓани, да вршија факултети, економски факултет, правни факултет, стана неколку души суди на врховен суд,
Pre jedna golema utakmica, obavezi su mnogo golema. I se pojavuje jedan nervozni moment, razmišljaš kako će se završi utakmica, da li će pobedi me, da li će izgubi me. Ali mi je ne igrav me za novac. Mi je igrav me za naše ta sredina i za naše to srce. I pobedata mi beše kao nekoj cilj. Ne da postane me bogati. Praktično, sve to što mi rabotev me, treba da uđe u jedna enciklopedija kao jedan primjer da bavenje sa sportom stvara jedno golemo prijateljstvo i stvara golemi luđe. Su dođanje to na Stjepan Bobek, na mjesto to trener, kako da naglup narasna ambicijite na klubot. Работата која тоја започна, ја продолжија неговите наследници Вукашин Вишњевац, Илија Димовски, Антон Дончевски. Бобек е многу интелигентен тренер, психолог, ја би рекал психолог, и многу добро знаеше со секој фудбалер и да разговара не само на фудбалски теми, него и надвор од фудбалските теми. Ние работеме со него 4 години и мислам дека многу ние како фудбалери, како генерација, тогаш бевме во еден, да не кажеме, во еден успон, во еден напредок и мислам дека со него многу напреднавме, не само на фудбалски начин, него и да не кажам на некој начин неговото размислување се вградува во карактерот на сите нас фудбалери. Јас кога сум доле на теренот, на клупата, со екипата, судијата знае кој сум. Пред да досуди нешто, ќе помисли дали ќе го оштетам фудбалот или дали ќе го навредам Бобек со нешто. Но тоа е недоволно. Можам на почетокот секаде кога ќе се појавам јас да обезведам судијата да суди 50 насто. Авторитетот мој тоа што го имам, го налага. Меѓутоа треба нешто повеќе. Треба добар тим, треба да се обереме од Македонија најдоброто, за да Вардар се врати во прва лига. И успеа да го врати Вардар прва лига и ги стави темелите. Степан Бобек била фудбалска величина, и човечка, и фудбалска. Шмекер невиден. Многу го разбираше фудбалот и срекни бе што дојде во фудбалски клуб Вардар и он го внесе Вардар во втора, во прва лига. После долга пауза се појавија и квалитетни фудбалери од подмладокот. Бевме незапирливи, го освоивме младинскиот куп и најавивме славни денови. Вардар во тие младински категории во Македонија немаше конкуренција, беше прв и правата конкуренција беше во тој куп на Југославија, што беше многу на цена, бидејќи многу, да кажем, масови потекнува и излегува од тие финали и на тие надпревари. Исто и тоа државно првенство што се одржуваше на турнирски начин. Имав среќа како помлад, најверојатно како малце поталентиран од младата генерација, да играм со постарата генерација, каде што носители беа Дарко, Панчев, Аврамовски, играчи кои се година две постари од мене. И сигурно се сеќавам со голема гордост и среќа на тоа финале младинско, прво за нас. Значи беше предигра на Црвена звезда Хајдук. Второто полувреме некаде повеќе од 60-70 илјади народ беше присутен на Маракана. На тој натпревар победивме 3-2. Успеав да постигнам и гол и од тамо некако да си го трасирам патот покасно во првата екипа на Вартар. Знало се да се мора направи тотална смена генерација. И ко тоа треба да направи, ето, ало и свора мене. Ја, тој тежак, незаквалан посао. Ја долазим Вардар и одма, мислим исто, тренутка ту нема. Ја направим састанок са играчима и кажем, ето тако. Ја сам Лукаши Вишњевац, моји су погледи изнесен своју концепцију рада и мора да вам кажем, дан список играча који могу да траже нову средину. Прочитав тим. Мене је Бобек рекао, каже, Вуле, припази мало Кочу. После земјотреса у Скоплју, Коча никада није заспо. Па је просто невјероватно. И ја сам са њим овако разговарал, па Коча, како, он то не може да објасни. На тренингу никога ја нисам уморио.
On nikad nije rekao, trener, molim te, malo mi pošmaka. A igrač? 13 godina imao u toj period, koja biše zemljao te sa 60 leta. I ja sam doživao stres u toj moment. I ja 20 godina, od 60 leta do 80 leta, ne spijem. Kako sam spijel, pa kako nisi spijel? Normalno, kjuga sam svetlo i normalno sam mižan. I svega, ja mižam, ali osjećam sve što se dešava. Mene son ne me sovladuva mene. Ja sam imao 4-5 cimera u mojata sportska karijera, kako Miselski, kako Jore, kako Čede. I koga onih ide po nužda, na primjer, u 2-3 sat, samo ki mi kaže koča, ja im kaže, pa ti stvarno ne smiješ mi gleda. Me proveruva da li spijem ili ne spijem. A ja, na primjer, sabarija koja će stane u 7 sata, od 2 čeka da se razdani. Ja sam sveš. Dolazi koča kod mene. Kaže trener, koča je naš kapiten. Kaže, molim vas, hoću reći što je veliki čovjek, veliko priznanje. Kaže, ja traku predajem Pančev Darku. Nekoč! Ne, molim. I on pre sve igrač. Mi, trening, tako malo se dogovorom, kaže, Darku, skidam svoju traku i dajem te. I Darko postaje kapiten Vardara. Ja ne sam rabotal sa Darko Pančev. Ja ne sam rabotal, ali ja imam golema uloga što on stanao futbaler, što on stanao da napreduva i tako nadalje. Kako? Imaše moj kolega Zlatko Ilijevski, reka, Vančo, sakam da vidiš jedno dete od osnovno učilište Đuro Salaj, da go vidiš, da li da go registrira me, da li, što misliš, dobro vikam, stavi go na 16, neka mu centrira malko da vidam kako je i tako nadalje. A futbalerite obično idete natrešno, drazat, ali ne divergirano, ne divergirano kao balerinite, nadvor, tako. Darko, levata noga mu veše u svekoj pat, divergirana. I od početak odmah go eliminirav. I odmah od prvjeta minuta go likvidirav. No koja počne da mu centrira, da šutira, da skoka, mrežata go saka. Kaj da šutne gol? Kaj da šitne gol? Futbolo se igra za golovi. Ja nisam vidio da nekad Darko dao gol recimo sa 15-20 metara. Ja to nisam vidio nikada, ali ja ću reći šta smo mi radili najviše sam, šta sam ja radio sa njim i sa Ringom. Ali u 16 metara, kad uđe, ko da ga kompas vodi. Darko biš 18-19 godini, nije bih me kao poiskusni futbaleri, mislim da mu dao me dosta podrška, jednostavno se vidio da ušte kako mlad, go interesiraše samo gol, drugo ništa ne go interesiraše i po mene najopasen što može da vidi na tija 20 metri koji den danas kad ne gledam futboler koji je najopasen na tija 20 metri. Takov igraš mi faleše da dava golovi i to da gi dava golovite na 0-0. Jedno je da dadaš peti gol, četvrti, mnogo teško je koga te čuvat, koga site se pazat. Mislim, vo to vreme beše, jaz mislim, centarfor na Evropa. I konečno vo ova prikazna se pojavam i jaz. Direktno od omladinskata futbalska škola na Vardar se pojavim na jugoslovenskata futbalska scena i zajedno s jedna odlična generacija, vo koja što nastapував, uspejavme da igram jednaška vo kupot na UEFA za prv pat i sezonata 86-87 да стигнеме да бидеме дури и прваци на тогашното југословенско првенство. Пред да ви ги раскажам сите специфичности на таа ситуација, ќе се вратиме накратко во 1985 година. Баш ме сакаа головите во тоа време. Го заслуживме петото место во таа сезона. Имавме само бод помалку од Црвена Звезда и два од Партизан и се изборивме за право на настап во Купот на УЕФА. Бевме подобри од Динамо од Букурешт, но за жал не и од Данди Юнайтед. Динамо Букуреш е екипа која, ако прелистате малку историски, година дена пред тој надпрва со нас, има играно во четвртфинали во Лига Шампиони. Дури е еден Ливерпул екипа го исфрли
во тоа напрорување. Ние да не речам, не дека имавме многу тежок противник, многу квалитетен противник и може би они на некој начин нас и не поценија. А посебно таму во Букуреш, каде што мислам дека резултатот беше 2-0, па ние им дадовме еден гол и овде дојдовме, овде дојдов во Скопје, 30.000 публика, публиката не понесе и мислам дека и победивме 1-0 и стварно го елиминиравме, еден голем противник елиминира. Анди Юнайтед е екипа која, да ви кажам наискрено, сосема една игра игра во Данди Юнайтед, значи као домакин и сосема друга екипа која доаѓа овде. Мислам дека таму изгубивме со 2-0, но не би рекол незаслужено, едноставно не исклучија 20 фудбалери и сигурно со 20 фудбалери многу помалку може да се игра. Овде во Скопје тие 20 фудбалери не ни игра и игравме само 1-1. Вардар сите тие години се бореше секој пат за обстанок. Одедна се случува нешто што ни ние самите фудбалери не верувавме дека може нешто да направиме. Вишневац не убедуваше дека да, начинот на работа е овој и така ќе имаме успех. Дури донесоа некоја одлука да немаме премија ако нема минимум 10.000 гледачи на стадион. Тоа е страшна бројка. И ние скептици бевме дали да се прифати такво нешто или не, но Вишневац беше сигурен, вика дајте тоа да прифатиме, да видите и ќе заработиме пари и ќе видите како ќе играме. Тоа се случи, Вардар имаше 6.000 предплати годишно. Значи, беше страшно посетеност голема, така да веќе се имаше најави дека Вардар стварно направи тим. Сите бевме негде 21-22 години, единствено Кочо Димитровски, Ѓоре Јовановски беше тука, Борче Мицевски, Васил Рингов, кои беа со нас, Владко Димитровски, да не споменам, да не заборавам некој, кои беа тука 5-6 поискусни играчи, кои со нас, младите, нормално, направивме некој склоп кој стварно даваше резултат. Сето она што генерации и генерации фудбалери го сонувале полни 40 години, успеавме да го оствариме во 1987 година. Во сезоната 1985-86 се случи проченото Шајберово коло, кога на запрепастување на нацијата речи се сите надпревари од решовачкото последно коло беа наместени. Учесниците во тој скандал, Партизан, Звезда, Велеш, Динамо, Будучност, Железничар, Сутјаска, Челик и Сараево, беа казнети со одземање на 6 бодови на стартот на следното првенство. И кога таа лига беше завршена, Вардар беше прв со 38 бодови, еден повеќе од Партизан. Не е она вистинско, што се вели, 100% радување, меѓутоа титула е која влегува во историјата. Вардар ги искористи слабостите на другите, кои на неспортски начин, лажирање, мисли, че не беа некои надпревари или некои клубови казнети, кои искористи тоа благодарение на генерацијата што имаше во своите редови. Југословенско првенство почна 8 екипи со казна од минус 6 бода и 10 екипи регулар. Значи, таа сезона Вардар и Хајдук се бореа за прво место. Значи, можеше да се случи и Хајдук да биде првак. Па што сега, некој ќе му ја негира титулата на Хајдук? Значи, тоа беше казна заради одредени махинации за кои што Фудбалскиот сојуз на тогаш Југославија мислеше дека се прават и одредени екипи беа казнети. И нема тука филозофија. Значи, ние не сме имале предност од 20 бода. У предност биле само 6 бода. Значи, ние ако не сме биле добри, добра екипа и не сме играле добро, не би ни освоиле прво место. Така да мислам дека тука е апсолутно илузорно да се расправа околу тоа, јер не може ни еден суд, управен, врховен, уставен, каков год сакате, не може да се меша у одлуките на Фудбалска федерација. Тоа било у наше време, тоа е исто и денес. Едноставно, склоп на помлади, поискусни, што викаме ние, тргна работата од прво коло и потоа цел град одеше секаде со Вардар. Поготово на овие поблиски гостувања Ниш, Приштина, Белград, па мислам дека поле повеќе беа навијачи од Скопје. Значи една уфорија, што една позитивна енергија се преточи заедно со екипата, еден искусен стратег како Андон Дончевски, на тоа се знаеше да
стаи шлак да го сето тоа склопи и Вардар едноставно беше непобедив и дома, и за разлика од многу други првенства, многу бодови беа донесени од страна. Целата работа стигна дури до врвот на сојузната власт. На клубовите дополнително им беше укината казната, а титулата по судски пат му беше одземена на Вардар и доделена на Партизан. Но, она што е најважно, пред Фудбалскиот сојуз на Југославија и пред УЕФА, Вардар остана шампион. Ждребката за купот на европските шампиони не ни беше наклонета. Дотолку повеќе, во првото коло ни го додели првакот на Европа, Порто, кој не победи во двата наврати со по 3:0. Игравме Лига шампиона, тога се викаше Куп шампиона, и игравме против Порто. Порто пред тоа само што беше европски првак против Бајерн со Мађар и компанија, каде што изгубивме таму 3:0 дома, 3:0. Меѓутоа, една интересна чиненица во тој дел и во таа сезона, првишна моја за Десенбек, бев прогласен по новински известувања, значи Ослободена Далмација, Ослобођење, спортски новости Загребачке, спорт Белградски, по оценките за најдобар Десенбек во тој шампионат. Вардар напреден, голем успех. Меѓутоа, знаете, не беше Вардар толку спремен да се носи со таа тежина на првак. Знаете, вие ако сте првак, треба и како клуб да бидете спремни на тоа. Па еве да кажеме да видите ако нешто треба у екипата евентуално да се засили, да се донесат 2-3 уште добри играчи за да бидеме уште подобри. Така да не беше клубот на тоа ниво, може би нема да бидам нескромен ако кажам, клубот не беше на ниво на таа генерација. Али сепак таа генерација се одолжи максимално и према публиката и према клубот и стварно направи фантастични успеси.